Бројот на абортуси во регионот е сѐ поголем. Загрижувачката непропорционалност може сѐ полесно да се илустрира, бидејќи деца има сѐ помалку. Само лани во источниот регион легален абортус направиле над 300 жени, односно во просек секој ден по една. Едноставната пресметка кажува дека тоа се изгубени 300 деца, но реалноста е уште полоша. Имено, бројот на нелегалните абортуси се пресметува по три, па се доаѓа до заклучок за 1000 изгубени деца. Затоа што немат работа. Пред се мислам дека е тоа во прашање, немат работа. Нема сѐ уште доволно храброст да се роди детето, самохрана мајка да е. Мислам дека тоа е една од најглавните причини. Нема услови, тие деца сакат услови. Освен ова, причина за честите абортуси е и недоволната едукација. Непознавањето на сите тие работи врзани со бременоста доведува до несакани забременувања. Од друга страна, непознавањето на заштитните мерки. И уште едно што е многу важно, раното почнување со сексуални односи. Поради ова, секој десети абортус се случил на жена или девојка помлада од 19 години, а тенденцијата е долната граница да се спушта. Од овие причини, лани во државата се родиле 23 752 деца, но во источниот регион само 1642. По општини тоа изгледа вака: Зрновци 26, Пехчево 27, Чешиново Облешево 54, Карбинци 65, Каменица 68, Берово 112, Пробиштип 132, Делчево 144, Виница 191, Кочани 350 и Штип 499 деца. Што може да се направи за состојбата да се промени е можеби научна студија, а можеби и не. Повеќе пари и штрајковите ќе донесат повеќе деца.